Словенецот Миха Кирнер е севкупен победник на 40-тото издание на Шарпланинскиот куп, кој викендов се одржа на Попова Шапка. Тој триумфираше на слаломот кој се возеше на патеката Езерино, а во саботата на Веле слаломот беше втор. Неговиот сонародник Матиц Кубе, кој беше победник на саботниот Веле слалом, го освои севкупното второ место. Трет во севкупниот пласман заврши бугаринот Никола Чонгаров, кој на Велеслалмот беше на третото место. Од домашните скијачи на купот, најдобро се пласираше Дардан Дехари. Не е лесно во такви услови да се организира ваква трка, која беше на ниво. Многу сум среќен поради победата и што го добив прекрасното шарпланинче Шарко. Многу ви благодарам за се и се надевам дека ќе дојдам и следната година. Јас се приклучувам кон честитките до организаторот на купот. За жал, времето не беше најдобро, но направија се што можеше да се направи. Трката беше тешка, а и условите, со многу магла. Среќен сум што до целта стигна два пати. Се надевам дека повторно ќе дојдам на Шарпланинскиот куп. Ја исто желим да се заблагодарим на сви што се... Сакам да им се заблагодарам на сите што учествуваа во организацијата на трката. Условите беа тешки, но излекоа максимум. Се беше нормално, без повреди и проблеми. Задоволен сум од третото место. Последниве неколку години организацијата на купот постојано напредува, смета словенечката скијачка легенда Бојан Крижај, кој годинава беше директор на надпреварот. Кога се такмичи у природи, кога надпреварот се одржува во природа, тогаш условите се различни. Вчера и денеска не беа баш најдобри. Верувајте дека победија најдобрите и честитки до нив. Последниве 4 години, откако сум во организацијскиот комитет, собравме многу искуства и знаење, па организацијата станува се подобра. Ова родина очигледно сме во организациониот дел најспремни и затоа имаше уште еден предизвик во вакви временски услови да може трката да се организира беспрекорно. Стартот на трката беше во точно одредениот период и во првиот дел и во вториот дел. И верувам дека од спортски аспект сите оценки околу организацијата беа добри. Исто така би сакал да заблагодарам на сите луѓе кои што беа активно инволвирани од страна на визуелното пратење, да кажем, телевизиите, камерите, и судијата кој што активно учествуваше во целиот овој надпревар, како и помошта од господинот Бојан Криже во техничкиот дел. Словенецот Кирнер, покрај паричната награда и преодниот пехар, традиционално доби и куча шарпланинец. На годинешното јубилејно издание на купот учествуваа 50 на скијачи од 16 земји. Четирите трки во двата надпреварувачки денови се одржаа во екстремно тешки временски услови со ветер, магла и врнежи.